Нови успеси на учениците од Основното општинско училиште Свети Климент Охридски од Делчево на општинските и регионалните натпревари кои се одржаа изминатиот период. Она што го постигнаа е уште еден доказ на нивните квалитети и напорно учење со помош на нивните ментори. Јас сум Никола Ардов и учествував на регионалниот натпревар по математика. Таму освоив 100 поени. Кристина Петровик и учествував на регионалниот натпревар по физика. Таму освоив 100 поени од можни 100 поени. Јас сум Моника Петковска, ученик во Основното училиште Свети Климент Охридски. Учествував на регионалниот натпревар по македонски јазик под менторство на наставничката Валентина Даневска, која ова година се одржа во Кочани. Успеавме да се пласираме на државниот натпревар, кој ќе се одржи во Проселюков. Јас сум Илијска Валерија, учествував на регионалниот натпревар по информатика и успеа да се пласираме на државниот натпревар по информатика кој ќе се одржи на 19 мај во просториите на СЕМУС Едукација. И покрај информатика јас учествував исто така на регионалниот натпревар по биологија кој се одржа во Кочани во сабота. Јас сум Ана Тасевска и бев на државен натпревар по англиски јазик на општинскиот натпревар бев прво 28 ученици, на регионалниот бев трето и државниот ќе се одржи на 17 мај во сабота. Во Средното општинско училиште Лјупчо Сантов во Кочани се одржа регионалниот натпревар по француски јазик. Ученичката Ангела Ситновска од подрачното училиште во село Тработивиште го освои првото место и се здоби со право да учествува на државниот натпревар кој што се одржа на 10 мај во Скопје во просторите на филолошкиот факултет Блаже Конески. Ученичката многу добро се представи, го освои второто место од 39 ученици од цела Македонија. Значи, доби диплома за освоено место и скромни подароци. Првото место се здоби со патување во Романија, значи како награда, но има најава дека и второто место ќе може да доди на тоа патување доколку обезбедиме финансиски средства за ученичката. Директорката на училиштето Валентина Михаиловска не го криеше задоволството од постигнатите успеси. Сите напорно работеа за да дојдат до пласман на регионалните и на државните надпревари. Им опатувам голема благодарност и на учениците кои што учествуваа на овие надпревари и на нивните ментори кои што напорно работеа за да освојат места и да стигнат до државните надпревари. На учениците им предстои учество на државните надпревари, а на нас останува да им посакаме уште поголем успех, бидејќи секој постигнат резултат е добра промоција на училиштето во кое тие се едуцираат, а воедно и на општината Делчево.